Полицијата се уште не ги привела тројцата напаѓачи кои за вчера вечерта го претепаа 68-годишниот Јован Поповски. Три скршени ребра, повреди во градниот кош, десното око, левата рака и модринки по целото тело беше цената која ја плати Поповски само затоа што во кафански разговор со своите пријатели рекол дека политичката криза во Македонија треба да заврши, а единствен виновник за тоа е СДСМ. Разговорот го чуле двајца мажи кои седеле на соседната маса во кафеаната, кои му дофрлиле со зборовите «Ти ВМРовец да не си», а тој им одговорил «Не сум ВМРовец и не сум предамник». Тие почекале Поповски да се замине од кафеаната и во темниот простор на улицата Козара во Капиштец го претепале заедно со уште еден човек кој подоцна им се приклучил. Соседите ги слушнале повиците за помош на Јован и повикале брза помош, при што веднаш бил пренесен во ургентниот центар. Пациентот во раните утрински часови беше донесен во една тешка состојба, повреда на градниот кош од десната страна со скршеници на 7, 8 и 9 ребро, со повреда на белодробната марамица и навлегување на воздух од десната страна, повреда на десното око, повреда на левиот рачен зглоб и контузии, нагмечувања по целото тело и модрици кои доминираат позади негде во висина на торако-лумбалната кичма. Значи градно славинскиот дел од рбетниот столб. После ординираната терапија, пациентот е во една лесно подобрена обшта состојба, а они понатаму ќе лежи на клиниката и ќе биде под постојана обсервација од страна на лекарскиот тим на клиника за торакална и васкуларна хирургија. МВР презема интензивни мерки за решавање на случајот која потресе јавноста. Според првичните сознанија, напаѓачите по кои трага полицијата се лица на возраст од околу 20-40 години.